Почитувани граѓани, здравството е во хаос и пред целосен колапс, а Таравари и Мицкоски си играат со отварање етнички теми за поделби на граѓаните. Нема лекови, на 20 дечиња починаа поради несоодветна нега, огромна листа на чекање има, им фали кадар, нема квалитетна здравствена услуга. Катастрофа во секое поле и големо разочарување. Признанието на главниот политички партнер на Христијан Мицкоски е уште еден доказ за целосен дебакал на владата. Премиерот се крие, додека здравствениот сектор се распаѓа. Во време кога пациентите се без терапија, кога сведочиме за трагедија по клиниките, кога медицинскиот персонал недостасува, Таравари, наместо решение, единствено гледа спас во етнички теми. Осум месеци поминаа откако владата на Мицкоски и министерот Таравари ветија дека ќе обезбедат вработување на специјализантите во здравството. После осум месеци вработување на специјализантите нема. Ниту Мицкоски, ниту Таравари не го исполнија ветувањето. И специјализантите и граѓаните се жртви на неспособноста на оваа власт. Дури Таравари јасно кажува што му е приоритет: етничка тема, а не здравство. Ова е класична тактика за бегање од одговорност која граѓаните ја препознаваат и на која нема да наседнат. Кога деца умираат од недостаток на нега, кога луѓето кои се борат за својот живот се оставени на милост и немилост, нема повеќе оправдувања, ниту замајување на етнички теми. Одговорност мора да има, одговорност од луѓето кои го водат здравството, а тоа е министерот Таравари. Благодарам.